ќе спроведеме насочување на земјоделските субвенции кон вистинските земјоделци и промена на моделот на субвенционирање. Во периодот од 2007 до 2015 година, од предвидените над 800 милиони евра за субвенционирање на земјоделството и руралниот развој, исплатени се само 60 до 70%. Овој факт е појдовна точка за поправање на состојбите во земјоделските политики. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе обезбеди поддршка за земјоделството во износ од 160 милиони евра годишно или 640 милиони евра за 4 години. Ќе овозможиме еднаквост во остварувањето субвенции од земјоделскиот буџет, ќе елиминираме досегашната практика на нередовна, селективна и ненавремена исплата на овие средства. Во согласност со целта за исплата на субвенциите, тие ќе бидат поддршка за земјоделецот во периодот кога тој има најголеми вложувања во процесот на производството. Поледелците овие средства ќе ги добиваат пред сеидбата, специфично за секоја култура, градинарите ќе ги добиваат во април-мај пред расадувањето, лозарите и овоштарите ќе ги добиваат во текот на месец март, на почетокот на производствената сезона, сточарите во јуни-јули, кога добиточната храна може да се обезбеди по најниска цена. За секој нов хектар зафатена земјоделска површина, субвенциите ќе ги зголемиме за 20% над основната субвенција и за секое ново грло добиток со кое ќе се зголеми основното стадо, субвенциите ќе ги зголемиме за 30% над основната субвенција. Ќе овозможиме субвенционирање на втори култури, каде условите тоа го овозможуваат, односно ќе воведеме така наречено двојно субвенционирање за втора култура.